ВМРО-ДПМНЕ ја отвори вратата. Партијата ќе поддржи анкетна комисија за најтешката трагедија што ја памети Македонија, пожарот во дискотеката Пулс. Но поддршката доаѓа со јасна порака: ако се бара одговорност, тогаш да се бара за сите трагедии во Македонија, без исклучок. Од ВМРО-ДПМНЕ појаснуваат дека болката на семејствата не смее да биде инструмент за политички поени. Затоа бараат анкетната комисија да ги отвори и прашањата за модуларната болница, трагедијата со Дурмотурс, нелиценцираните превозници и сите случаи за кои, како што велат, никој никогаш не одговарал. Но веќе кога разговараме за една ваква тема за која што ние исклучиво кажуваме дека е злоупотребувана за некрофилско добивање на политички поени, треба ваквата анкетна комисија да биде проширена и за сите други трагедии за кои што нема ни кривична, ни човечка, а на политичка одговорност. Па треба во собранието да се постават прашања и за модуларната клиника, треба да се постават прашањата и за тоа како одредени превозници кои што немале лиценци и покрај тоа што 60-тина пати ја поменувале државната граница, доведоа до тоа да изгорат живи луѓе, за Дурмотурс и сите оние трагедии кои што го снајде овој народ. Така да, ние ќе поддржиме ваквата анкетна комисија, но и ќе бараме да биде проширена за сите трагедии за кои што, за разлика од овој случај, нема никаква ниту морална, ниту политичка, а ниту кривична одговорност. Од друга страна, СДСМ најави дека пратениците на партијата и коалицијата ќе поднесат иницијатива за формирање на анкетна комисија за Пулс. Претходеше протест во Скопје, на кој семејствата на загинатите побараа независна истрага. Претседателот на СДСМ Венко Филипче порача дека ваквата комисија е неопходна. Димитар Апасиев од Левица, претседател на постојната анкетна комисија, најави дека следната недела ќе закаже посебна седница за трагедијата во Кочани. На седницата ќе се разгледува претставката од Здружението 16 март, а ќе бидат поканети и претставници на родителите. Анкетната комисија станува реалност, но останува прашањето дали собранието ќе има сила да ги отвори сите страници од минатото и конечно да ја испорача правдата што ја чекаат жртвите од сите трагедии во Македонија.